Наташа, добро утро. Добро утро, Сашо. Наташа е инаку финансиски експерт кој што работи во една финансиска институција, веќе 2 години живее и работи во Љубљана, во Словенија. Мислам дека е вистински соговорник да поразговараме и за финансиските ефекти на кризава, но пред се, Наташа, каков е животот во Словенија, бидејќи таа исто така, ние сме многу споредливи како држави, говорам по форматот според димензиите, не според стандардите и некои други бројки. Како поминаа словенците низ овие изминати 2 месеци? Преживеавте ли, да кажем, со висока расположеност или се чувствува и кај вас една, како да кажем, изолационистичка снужденост на духот? Мислам дека духот се одржа, дисциплина се покажа во голема мерка, меѓутоа сето тоа на еден така релаксиран, сепак, како да речам, не стресен, туку само свесен начин. Се следеа мерките, иако има казни, околу 2900 казни се изречени, не се во голема сума, но еве така се прават процедури. Специфичноста на Словенија имаме една разлика. Слични сме многу, но имаме една разлика. Луѓето во Словенија живеат во своите села и работат таму. Така да кога настана распуштањето на работниот живот, луѓето фактички престанаа да се мешаат во урбан центар и тоа доста помогна. И најстрогата мерка која беше изречена пред 3 недели, а тоа е забраната за движење помеѓу општини. Доста критикувана мерка, но во рок од една недела бројките почнаа драстично да паѓаат и ете вчера имавме само 5 ново заразени. И така луѓето се смеат малку повеќе на улица и така во очекување сме на ослободување. Наташа, јас памтам во социјалистичките времиња, ти си се разбира помлада, па тоа можеби не го памтиш баш така. Љубљана и Скопје беа еквивалентни градови во смисла на димензиите, на големините. Во меѓувреме, Скопје 2 пати се зголеми по бројот на становници, Љубљана остана речиси со истите бројки, негде околу 300-350 илјади население, барем она што е регистрирано во градот. Апропо ова што го говориш дека словенците живеат во своите приградски населби, во селата, и ова можеби ова изолација им паѓа помалку тешко отколку на овие нагло урбанизирани, зголемени општини и градови како што е Скопје. Какво е расположението кон мерките на владата? Се критикуваат ли овие мерки на изолација или словенците, за разлика од нас, и инаку се подисциплинирани? Како го прифаќаат ова принудно останување дома? Го прифаќаат, словенците се дисциплинирани, но исто така имаат многу добар осет кога е премината на добриот вкус, нормалата и така натаму. Така да и самата промена на власта што се случи на почетокот на кризата, будно ја следат, ја критикуваат. Посебно има доста коментари, замерки дека се користи ситуацијата за да се намали нивото на отвореност, демократија. Тоа мора да се каже, има многу реакции. Се брани словенечката радиотелевизија и низините новинари, затоа што една од првите мерки на владата беше да го намали нивниот број и се уваат такви работи, луѓето се реагираат, но сите ја сваќаат ситуацијата, така да нема собирање на луѓе на улица во повеќе од 1-2, иако имаме слобода. Значи, веќе 6-та недела ми е во самоизолација. Секој има право. Значи, немаме класичен полициски час како во Македонија, но забраната за движење трае 24 сати и ние имаме право само да излеземе за самопослуга, аптека и 1 час на ден, еднаш на ден, спортување и рекреација.
И сето тоа е некаков баланс. Значи, што и колку и да има горе-долу намалување демократија или движење, има некој баланс со тоа што е дозволено, рекреација, задоволување на основните потреби со совест. Наташа, овдека владата мораше да донесе мерка за секоја продавница да има задолжително и редар, ако нема ќе биде казнувана. Кај нас редовите мора со редари да се прават. Кога ќе тргне човек малку повеќе на север, луѓето сами разбираат дека треба да се наредат во ред и без да има редари. Ама тоа е така. Кај нас кога би имало неопределен еден час дневно спортување, веројатно ќе имало луѓе кои што 15 часа ќе бидат на улица, секогаш почнувајќи нов еден час од тоа спортување. Наташа, пред да се поздравиме, сакам да те прашам нешто што ти е тебе специјалност. Ти си постар програмски офицер во меѓународната организација Center of Excellence in Finance, значи Центарот за извонредност во финансии, кое што е со седиште во Љубљана. Како се одвиваат финансиските и економските текови во Словенија? Какви се пакетите на словенечката влада? Има ли реална некаква дистрибуција на некаква помош, бидејќи во Македонија има и критики за тоа какви се мерките на владата? Ме интересира какво е расположението во Словенија. Мерките се доста обемни и се опфатни. Тоа треба да се признае. Вториот пакет е во висина од скоро 3 милиарди евра. Само за Словенија тоа е голема сума и покриени се и мали фирми, и предприемачи, и големи фирми. Се она што мораше да престане. Има многу луѓе, веднаш се префрлија од многу фирми луѓето на така наречено чекање, кое ќе трае до 1 јуни веројатно. За сите нив е обезбедена плата, за април минимална можеби, за мај и јуни ќе биде повисока. Ништо, мислам, ништо богато, но доволно да се помине месецот. И доста фирми го користат тоа, се организираат, па дури и културните работници ќе бидат заштитени. Наташа, така да мерките се опфатни. Да, благодарам Наташа Илива Ацевска на привремена работа во Словенија од пред 2 години. Благодарам за утринска јавување и се надевам дека можеби во некоја идна прилика ќе се чуеме, ако не за вирусните проблеми, тогаш барем за некакви економско-финансиски анализи. Наташа, благодарам. Благодарам, поздрав до сите. Поздрав во Љубљана.